Но самата желба на СДСМ и на ДУИ да ја спасат Катица Јанева од разрешување покажува дека власта е во тесна координација со господјата Јанева и со господјата Рускоска. И затоа цениме дека незините постапки, незините писма, незините нелегални брекол дописи до јавното обвинителство и незаконско предавање на предмети до истото се во тесна координација помеѓу власта, обвинителството и господјата Вилма Рускоска.